Јас би сакал да направам малку врска вечерва, бидејќи секој што станувам малку време сабота попладне за проповед, да направам врска помеѓу минатата и, ако даде Господ, следната проповед. Се сеќавате, минатата сабота зборував за крилатиот дух, за влијанието на Асирија врз израелскиот народ во времето на првиот храм, особено дури и врз Јудиното, Јужното царство. И како израелците пред Вавилонското робство биле многу склони на идолопоклонство и многу често ги прифаќале идолите на другите народи, многобожечките народи околу нив, и вавилонските идоли, и асирските идоли, и многу други, сидонските, тирските и така натаму. Би сакал да прогледнеме некои слики. Вечерва, значи, ќе прикажеме некои вообичаени слики, што верувам сте ги гледале и порано во животот. Така наречениот асирски бик. Дали сте виделе вакви фигури во историски учебници, во енциклопедии, може би дури во школски учебници? Ги гледате сликите или да ги зголемиме? Влези во секој од нив. Така, да. Може малку да ги завртиш. Сите да ги завртиш вака. Да. Кликни на секој од нив. Се сеќаваш на нешто вакво? Обично фигурата е направена така, телото е некое животно, или бик, или лав. Постои асирски лав, постои асирски бик. Главата е секогаш човечка. Глава на човек со брада. Фигура, телото, значи, е на животно. И што е додаток? Крилјата. Зошто крилја? Што мислите? Каде се сеќавате на некои други животни со крилја во паганските митологии, а да не бидат птици? Во визијата на пророкот Даниел, така? Које царство беше тоа? Омиленото на брат Коста. Се знае. Македонската империја. Но колку пара крилја имаше таму? Да. 2 пара, значи 4, вкупно 4 крилја. А кое животно пред тоа имаше крилја? Само 1 пар крилја. Лавот, да. Или кое царство беше тоа? Даниел 7 глава, Вавилонското царство. Крилја. Мислам и така наречената Иштар капија од Вавилон содржи вакви ликови. Ова е еден мал приказ за тоа што гледале израелците, што најмногу гледале во Вавилонското робство, што најмногу гледале кај асирците, во нивната архитектура, во нивната уметност. Кај старите грци што најмногу се гледало? Што гледал апостол Павле најмногу? Гледал голи статуи. Тоа беа грчките богови. Голи мажи и голи жени. Но кај семитскиве народи
повеќе беа животни, и тоа крилести животни. Животни со крилја. А кога веќе ја споменавте, мислам не ја споменавте, но алудиравте на 7 глава од пророкот Даниел, и таму прикажаните во визијата на Даниел, прикажаните светски царства како животни, што символизира крилјата? Кај лавот, символот на Вавилонското царство, брзина. И сега има една лекција, не се сеќавам дали беше од 2 или 3 одделение. Се сеќавам на една ваква лекција. Ај, обидете се и вие да одговорите. Кој е најбрзото копнено животно на земјата? Да се сеќавате на бројка што ја кажува за тоа колку. Толку беше точно? Сега, дали се сеќавате да се кажало за некоја птица која што е побрза и од тоа? Се сеќавате? Како? Не, волет. Орелот, да. И јас се сеќавам за орелот збореа 120 км на час. И сега гепардот не знам колку е. Омилен, да. Еднаш имаше... Да. Еднаш гледав емисија за животните, за гепард конкретно, и покажа... Направија компјутерска симулација на како би изгледала трка на 100 метри и ги покажа луѓето, атлетичарите кои што се најврвни шампиони во светот, и компјутерот намести во симулацијата еден гепард да се трка со нив. Во првата секунда гепардот ги остави 50 метра позади. Да се чудиш. Да. Тоа личи како денешни шаховски софтвери кои што ги газат луѓето шампиони, велемајстори. Едноставно не се дораснати за нив. Но птиците се побрзи, како што авионите се побрзи од било која копнена кола, кочија, коњи, автомобили, дури и тркачки автомобили. Зошто Александровото царство, Македонската империја, имала 4 крилја во... Како? Значи, двојно поголема брзина од Вавилонското царство, од Навуходоносор. Да, крилјата, и се сеќавате и во грчката митологија, конјот со крилја, Пегас. Што друго? Не ми доаѓа на памет. Зошто крилја? Што мислите? Откаде на луѓето, дори кај паганските народи, откаде потекнува оваа идеја крилја? Така, точно. Ајде да влеземе малку во Ламасу, тоа е стариот асирски назив за една фигура, и ќе ве потсетам на фигурата што ја споменав минатата сабота во проповета, под наслов Крилатиот дух. Кликни на неја. Се вака, може би веднаш нема се сетите, меѓутоа кога ќе споменам некои мисли од археолошкото откритие, извештајот што го читав минатата сабота, беше споменато дека на јудиниот печат, на тој некој си Јехоезер, син на Хошајаху, се наоѓаше фигура која што имаше глава на човек. Се сеќавате кога прочитав дека имаше нешто како капа или шешир, дека имаше нешто како локни, се сеќавате кога го споменав тоа. И имаше крилја. И сега овде се вели дека е ова
не асирска, туку сумериска, многу постара, пишува таму од времето на патриархот Авраам, од 2000-тата до 1800-тата пред Христа. Значи, отприлика 1000 години пред Асирија. Меѓутоа, гледате колку биле стари, и ова го викаат, ова ламасу, или скратено лама, пишува тука долу лево на англиски, дека е крилато божество заштитник. А во израелскиот печат, односно израелските археолози, за фигурата, за крилатиот дух во печатот, рекле дека представува демон заштитник. И замислите, вакви фигурички си носеле и отпаднатите израелци си носеле со себе вакви фигурички како амаилија за заштита. Си носиш ваква фигуричка за заштита. Замислите каква слика добиваме за древниот Израел, кој што пред вавилонското робство многу често паѓал под влијание на идолопоклоничките народи околу него и на нивното идолопоклонство и се угледувал на тоа идолопоклонство и ги прифаќал нивните идоли и нивните богови, па дури и си ги гравирале, значи во официјалните печати не само на северното, туку и на јужното јудиното царство. Асирија имала страшно големо влијание врз древниот Израел. Бил, како што реков тогашната светска сила. Но, како што е тоа случај со денешните светски сили, кога ја прифаќаме нивната култура, а денес каква култура живеат денешните народи? Која култура ја прифатиле? Така наречената западна култура. Така? Така речената западна некултура. Например, фармерки, Кока-кола, што друго? Да, ти дава крилја. Какви крилја? Демонски крилја. Какви други? Да. Од каде дошло тоа? Цеце, од каде дошло тоа? Од Африка? Од Кина? Од Америка дошло. Начинот на живот, како живеат денешните некогаш христијански народи, ние денес живееме пагански живот. Како цивилизација, ние сме новопагани денес. Се е исто како на почетокот на христијанството. Обкружени со неморал, обкружени со паганство, обкружени со идолопоклонство, а христијаните се малцинство. И оние што сакаат да живеат според Божиот закон се малцинство. Сега, можеби изгледа заостанато да си носиме вакви или поинакви фигурички како амаилија. Денес практикуваме да си носиме амаилии. Некои практикуваат, например во православието, мнозина си носат некои икончиња, мнозина си носат крст во автомобилот, мнозина, што друго сте виделе да им? Имаат и брејаници? Брејаница, да. Значи, зависи секој од својата култура. Меѓутоа, таму нема заштита. Зошто луѓето се склони да бараат заштита во нешто опипливо,
во нешто што се гледа, во нешто. Зошто не се спремни да се надеваат на оној што не се гледа? Тоа е тешко. Но тоа е верата. Да. Како што вели апостол Павле, со вера живееме, а не со гледање. И како што читавме таму во Исаија, и Израел, Северното царство, и Јуда, Јужното царство платиле за своето идолопоклонство со асирската инвазија. Како што и денешните народи, цела Европска унија денес пати, така да речеме, пати се откажува од себе си, се откажува од својата историја, се откажува дури од своите национални интереси, затоа што така сакаат американците, така сака Пентагон, така сака Белата куќа. Истото, чија култура прифаќаме, чиј стил на живот сакаме да живееме, Господ тие ќе ни ги направи тутори, да ни бидат газди, да ни бидат господари, угнетувачи. Зошто? Бидејќи го оставивме Господа. Го оставивме Божиот закон, го оставивме Божиото Слово и сега сме што? Баш ништо. Имаме една наша сестра, се вика Раветка. Одвај се сетив на името. Одамна ја немам видено. Таа исто така беше наша пријателка и подоцна се крсти преку емисиите од телевизија Амазон. И таму на почетокот на веков, 2000-тите години, многу често ги посетував. Таа имаше обичај на сите нејзини роднини, пријатели, колешки. Знаете како ги нарекуваше? Тие гјоа се правеле православни, кога ја критикувале неја и нејзината библиска вера. А она нив ги нарекуваше ништоверци. Вие сте ништоверци. Во ништо не верувате. Не сте православни. Вие сте ништоверци. Имаше така еден израз и само кај неја го јам чуе на тој израз. Баш како што Рајна рече, денес сме ништо. Баш ништо. И бившите христијански народи се претвораат во ништо. Значи, западниот начин на живот, западниот неморал, донесе разорување на семејството, донесе неморал, блуд, беззаконие, еден куп разводи, пропаѓање на семејството, сега во поново време и содомија, и што е тоа? Рецепт како да те снема, демографски да те снема, а на твое место, во твојата земја, или ќе се населат, или ќе се накотат други народи со друга религија, со друга некултура, незнабошци, нехристијански народи. Никогаш не биле христијани. Сигурен рецепт за пропаст, за ништо, да го прифаќаме идолопоклонството и начинот на живот на денешните идолопоклоници. Но многу поинтересна е темата за ангелите. Зошто дури паганските народи ги имале токму ангелите како пример, како мустра, како урнек, за да ги насликаат или да ги извајаат своите идоли, кои што морале да ги претворат во животно. И што читавме во Римјаните
денес предпладне, Божјата слава ја претворија, ја замени. Мислам дека еден превод велеше претворија, не се сеќавам кој. Во што? Во четвороножни животни, лазачи, птици и гадови. Но крилјата остана. И сега прашање, кое што ќе го одговараме следната сабота. Каде во Библијата читате приказ на ангел со крилја? Или суштество со крилја, а да не е животно? Се сеќавате? Може и сега да го погодите, а идната сабота ќе продолжиме да го проучуваме подетално. Да, точно. Како се викаат тие? Не. Па се, ако не е црно-бела. Благодаря. Каде беше тоа? Тоа е во Езекијел 1 глава, меѓутоа серафимите со 6 крилја не беа таму. А инаку таму се споменуваат исто крилја, да. Добро, тоа се 4 суштества кои што погрешно ги преведуваат како животни. 4 суштества или живи суштества. Исаија, благодарам Андреј, Исаија 6 глава. Но, ако даде Господ, за тоа ќе продолжиме следната сабота. Ова кратка врска помеѓу тие две проповеди ќе се вика крилатиот бик, ова да, а следната сабота ќе зборуваме за Серафим, за тоа име. И ќе откриеме многу интересни работи од Светото писмо. Благодарам на вашето учество.